Почитуван господин Дамир Незири, представник во земјата на Фондацијата за демократија на Вестминстер, почитувана господја Јелена Цветковиќ-Јанева од Тим Институтот, почитувани представници на младинските здруженија, организации, активисти и останати присутни. Оваа средба и оваа конференција практично, овој настан доаѓа после последниот ден од минатата работна недела, кога кај мене беше Сдруженијето на средношколци, заедно со нивниот председател Лука Павичевиќ, имавме долги разговори, па на крај стана и преговори, во кои што мислам дека на заедничко задоволство се уверивме и јас нив и тие мене, дека младите се високо на агендата на оваа влада и дека практично владата има разбирање за нивните барања и тие можат во секое време да ги изнесат и веднаш ресорите да постапат согласно со она што може да се реализира во рамките на капацитетот на државата во денешни услови. А навистина е убаво кога денес на овој настан социополитичко учество на младите имаме можност да го слушнеме гласот на овие генерации. Навистина би сакал се почесто да се гледаме и заеднички да работиме на унапредувањето на условите и на квалитетот на животот во Република Северна Македонија. За нас како влада е многу важно отворено да зборуваме за сите барања, сугестии и иницијативи на младите. Токму овој импут, што како представници на институтите ги добиваме директно од вас младите, ни дава можност да бидеме се подобри и попрецизни во исполнувањето на вашите барања. Тоа е вашиот придонес во креирањето на политики кои се однесуваат на сегашните и на идните генерации. Затоа денес и како председател на владата на Република Северна Македонија, но и лично како човек и човек кој што најголемиот дел од својата професионална кариера ја поминал во високообразовните институции, ми представува особена чест и задоволство изворно од вас да ги слушнам предизвиците со кои се соочувате. Ова е начин заеднички да најдеме корисни решенија кои се од интерес за целото општество и за развојот на државата. Сегашноста и иднината е ваша. Затоа е главната задача на оваа влада е да ја зголемува довербата на младите во институциите. Во изминатите 5 години како влада покажавме дека негуваме демократски пристап и дека заеднички можеме да креираме квалитетни политики и мерки за младите со кои создаваме услови за подобар живот. Заеднички со вас работевме таргетирани политики со кои овозможуваме услови за поквалитетно образование, здравство, социјален систем и намалување на младинската невработеност. На моје задоволство овие политики вродија со плод. Нешто што особено ме радува е што од 43% младинска невработеност во 2015 година, сега таа бројка е 28%, што значи дека практично е скоро преполовена бројката на млади невработени лица во државата. Како влада која има слух и демократски капацитет, развиваме и системски пристап во решавањето на проблемите со кои се соочуваат младите. Преку посебниот закон за младинско учество и младински политики, оперативниот план за активни програми и мерки за вработување, гаранцијата за млади преку донесување и имплементација на закон за практиканство, но и законот за младински додаток, покажуваме дека вие, вашата благосостојба, вашето учество во обштествениот живот и во креирањето на политиките сте нашиот приоритет. Исто така, веќе и отпочнавме процес на изработка на нов закон за средно образование, закон кој што во моментов е 20 години стар, и можете да замислите дека процеси кои што се случија во изминатите 20 години, целиот технолошки напредок, индустријската револуција 3.0, користењето на сите нови алатки кои што пред се младите ги користат, дека не се опфатени во законско решение кое што 20 години никој не обрнал внимание дека треба да се донесе нов закон за средно образование. Сега веќе е формирана работна група. Таа работна група е формирана од експерти, но од среда во неа ќе учествуваат и представници на Сдруженијето на средношколци, бидејќи сие се тие кои што исто така треба да дадат свој импут во креирањето на законско решение кое што ќе одговори на сегашноста, меѓутоа кое што ќе биде добра основа за еднината. Тоа го покажавме и преку континуиран диалог со студентите и со средношколците, каде донесовме мерки со кои се јакне студентскиот и ученичкиот стандард во државата. Во моментот над 36.000 студенти користат субвенциониран студентски оброк во износ од околу 3.000 денари месечно, а поголемиот дел од студентските и ученичките стипендии се зголемени за речиси два пати. Сето ова го кажувам единствено како потик за сите нас, заедно да работим уште повеќе и посериозно на сето она што ќе ви овозможи да ги остварите соништата тука, дома во Република Северна Македонија.
На сите нам е јасно дека за да се случи тоа, треба да се работи и на приоритетите како што се владење на правото, економска и социјална стабилност, еднакви можности за сите и здрава животна средина. Треба и да се менува, треба да се менуваме сите на подобро, да ги менуваме навиките за свое добро, за добро на општеството во кое живееме и за идните генерации, пред се кои имаме обврска да им оставиме подобро место за живеење. Стојам на девизата дека само младите знаат што е најдобро за нив и затоа и понатаму остануваме ваши сојузници и партнери во креирањето на општество во кое ќе има место за сите да си го остварат целосниот потенцијал. Ви благодарам.